Измените на кривичниот законник, меѓу другото, како новина предвидуваат нов член со кој се регулира безобзирното возење на моторно возило. Казните варираат од парична до 3 години затвор, во зависност од последиците на делото. Сметате ли дека оваа новина би придонела за зголемување на безбедноста во сообраќајот, нешто на што вие преку различни кампањи постепено апелирате? Секое возење кое е вон пропишаните правила и прописи, со пропишаната сообраќајна сигнализација и законите, се смета безобзирно возење. И без оваа новина се знае дека ако возите побрзо од дозволеното, управувате моторно возило под дејство на алкохол или не почитувате пропишана сообраќајна сигнализација, се нарекува безобзирно возење. Сметаме дека сите овие новини кои доаѓаат ќе го унапредат, да кажеме на некој начин, безбедното учество во сообраќајот. Преку вашите кампањи се обидувате да ја зголемите свесноста на граѓаните. Дали поголемо влијание имаат позитивните кампањи или казните? Во принцип е покажано дека само репресивни мерки или само превентивни мерки не даваат големи резултати. Една комбинација на репресивни и превентивни мерки даваат најдобра, да ја наречеме најдобар успех за кај граѓаните да ги почитуваат пропишаните правила и прописи. Со позитивни кампањи одиме на позитивно и се разбира се обидуваме преку нив да ја подигнеме јавната свест и сообраќајната култура кај нашите граѓани и учесници во сообраќајот, бидејќи многу е важно да се подигне јавната свест. Се знае што се смее, што не се смее, а она што не знаеме, затоа имаме закони, пропишани правила и прописи. Секој кршење на тие правила и прописи, значи дека свеста не е доволно подигната. Спроведувате кампањи во различни периоди од годината. За поголема безбедност апелирате и во летните месеци. Ке можете ли да ни ги посочите главните пораки со кои сакате да допрете до граѓаните? Републички сојуз за безбедност во сообраќајот на патиштата низ цела година прави кампањи во зависност на календарот на активностите. Зимно време зимска кампања, пред матури кампања за матуранти, од 1 септември имаме кампања за најмладите учесници во сообраќајот кои тргаат во училиште. Сега е лето, ја имаме таа летна кампања. Многу е важно да им посочиме на граѓаните дека не се само зимските услови опасни за учество во сообраќај. Статистички гледано летните периоди и во овие високи температури се многу, барем статистички гледано, се поопасни за учество во сообраќајот. Сега сме сведоци на високи температури, зголемена фреквенција на сообраќај бидејќи се годишните одмори и оттаму секоја година во ова време спроведуваме таа летна кампања. Апелите се јасни, апелираме првим до граѓаните кои тргаат на подолги дестинации да возат само 2 часа, половина час да одмараат, да се напијат ладен напиток, да имаат секогаш ладна вода во возилата каде што патуваат, значи не морате да брзате ако одите на подалечна дестинација, почитувајте ги пропишаните правила и прописи, условите на патот, гледајте ги, но и внимавајте на високите температури. Денеска повеќето возила имаат клима уреди, но таму ако е 20 степени Целзиусови, а надвор 40, кога ќе излезете нагло може да дојде до некаков несакан здравствен ефект. Се разбира, и докторите апелираат, но и ние апелираме. Кога тргате на пат, внимавајте, гледајте ги условите на патот, почитувајте ги правилата и прописите и не возите подалеку, повеќе, подолго од 2 часа. Че 2 часа возите, половина час одмарате, само така ќе стигнете безбедни на посакуваната дестинација. Измените на новиот кривичен законник предвидуваат како нов член регулирање на безобзирното управување со возило. Што ова би значило во пракса и како може да се примени? Во предлог законот за измените во кривичниот законник се предвидува безобзирно управување со моторно возило. Новиот член е малку по-конкретен во видот на извршителите на кривичните дела, со кои нивни действија се врши ваквото кривично дело. Истиот член ние го имавме и со стариот кривичен законник, но овој е малку по-прецизен и концизен во однос на действијата што ги превземаат вршителите на ова кривично дело. За мене најбитно како во пракса, најбитен елемент во овие кривични дела што се против јавниот сообраќај и безбедноста се доследната примена на членовите. Значи, и стариот член не дека беше толку не применлив или лошо напишан, туку доследната примена од страна на
МВР од страна на сообраќајната полиција, увидната како и доследната примена во однос на пенолошка гледна точка. Односно, видно од пенологијата и претходниот член и сегашниот член предвидуваат исти казни, значи до 3 години максимум казна затвор. Но по мое мислење, искрено тука надлежните служби во овие кривични дела треба да имаат превентивна действие. Претежно, зашто кога ќе се изврши ваквите кривични дела, повеќе може да се избегнат не со високи казни, со закана дека високо ќе бидете казнети со казна затвор или со парична казна, туку со јавно информирање на луѓето дека јавниот сообраќај е средство, општо добро, а не дивење и покажување на мускули кој има подобра кола. Зашто и повторно ќе се вратам на тоа дека доследната примена на законот, небитно дали стариот или новиот член, ќе доведе до повеќе резултати, зашто сме имали ситуации каде што со вакво безобзирно управување со моторно возило било повредено, доста повредено некое физичко лице што било оштетено, додека вршителот на тоа кривично дело добило парична казна, додека во ситуации кога само имотот бил оштетен, како некоја ограда или некое друго моторно возило, имало ситуации каде што вршителите на овие кривични дела биле добивале по потешки казни како условна осуда, што за мене е нонсенс, зашто човековото битие, човекот како центар на универзумот треба повеќе да се цени, иако бил повреден само. Зашто неговиот живот и неговата физичка телесен интегритет е многу побитен за нашето општество од колку имотот. Дали можеме да направиме некоја споредба со поранешните случаи? Например, постојано сме имале објавување по социјалните мрежи, видеа како некој управува со моторно возило во многу голема брзина. Има случаи каде што и било преку 200 км на час. Имаме случаи како возила влегуваат во плоштадот со моторно возило и сепак добивале смешни казни. Дали ќе има некоја промена во тој контекст? Сега има многу ситуации, секоја ситуација е посебна за себе. Во овие ситуации, например, како во социјалните мрежи што се споделуваат прекршоци, тие се сообраќајни прекршоци, мислам дека МВР треба да имаат подобри услови за да ги детектираат ваквите прекршувања и да ги казнат соодветно. Се разбира дека тука веќе треба некои други закони и законски нормативи да се менуваат, како законот за безбедност во сообраќајот и патиштата, како и законот за прекршоци, каде што во овие ситуации претежно се предвидува парична казна и казна одземање на возачка дозвола во определен период. Тоа може да се зголеми, но повторно ќе кажам, ефикасноста на казните би било ефикасноста на законот и примената, целта е во доследната примена на законот. Зашто од причини што ако прекршокот е извршен оваа година, лицето кој го извршило кривичното дело ќе сноси последици после година-две. Ако казната го стигне малку побрзо, поефикасно, тука зборувам за целиот судски систем, биде поефикасен, мислам дека резултатите ќе бидат многу побрзи и поефективни во однос на таквото возење, дивење по сообраќајот.